Кандидатот на СДСМ Никола Андонов е новиот градоначалник на Обштина Ново Село. Вчера извојува тесна победа против кандидатот на ВМРО-ДПМН Николче Стојлков. Со спорски речник, Андонов успеа да ја анулира негативата од 60 гласа по првиот изборен круг и да слави со плюс 19 во текот на вчерашниот ден, кога на 20 избирачки места во Ново Село гласа околу 50% од запишаните гласачи. Сакам да се заблагодарам исто така на граѓаните на Обштина Ново Село, кој ми дадоа поддршка. Јас искрено речено очекував малку поголема разлика, но сум среќен дека на крајот победивме. Сакам да ветувам на граѓаните дека ќе ја исполнам сите ветувања од порано што ми беа во програмата, ќе бидам добар градоначалник и секогаш вратата ќе биде отворена за секој граѓанин и према потребите така ќе се однесувам јас да им помогнам колку што можам. Според Државната изборна комисија, Никола Андонов има 2885 гласови, додека Стојлков 2866 гласа. И во овој втор круг во Ново Село имаше голем број неважечки, дури 99 гласа. Граѓаните што вчера гласаа во Ново Село, од новиот градоначалник побараа подобро утре и реализација на ветените проекти. Подобар перспектива, да, мирно, да, убаво, да патеше направат, сичко да направат. И најново канализација да направат. Не, очекувано не да ни направат најважно улиците, канализациите, за нас това. Па очекувам да се грижи подобро за ова место, значи сето тоа што го имаш во програмата и што го обеќаше на митензите, да го оствари. Па да направи улиците, канализацијата, това да ни направи. Асфалт. Победникот на овие локални избори во Ново Село Никола Андонов денес истакна дека токму овие проекти ќе му бидат приоритет. Ќе бидам градоначалник на сите граѓани во општина Ново Село и останувам на ветувањето дека приоритет ќе дадам на инфраструктурата. Проблеми имаме со канализација во Ново Село како општински центар. Нема канализација уште во 21 век, што не е нормално за некоја нормална држава, исто така водоводи во другите населени места, ќе се потрудам да створам здрава средина и здрави услови за живот во мојата општина. Во моментов течат законските рокови за жалби за вчерашниот изборен круг во Ново Село, кој помина во мирна атмосфера и вчера немаше реакции и забелешки до општинската изборна комисија.